Makedonskoto podnijevje gi otkriva site možni potencijali za dobar život. Potrebno je samo da se prepoznat, no i da se ume pravilno da se iskoristat. Nekogaš je dovoljno da se vratime evo minatotu i da vidime kako živele naši te preci, no i da naučime što poveke od njimite iskustva. Mnogu mina korenite gi vlečat i nego zaboravat svoj od kraj. Zlatno runo je sinonim za vrednost na ovčarstvoto, od koje evo minatotu se obezbeduvala egzistencija. Našiot narod nikogaš ne ostanal gladen pokraj mnogobrojnite stada, a denes, so sirenjeto i jagneto, no i drugite možnosti, se otvara nova perspektiva. Toa go prepozna malobrojnite entuzijasti, što go počna prviot impuls na razvoj, koji veke se branuva i jamenuva slikata za jedan kraj. Poreči eto. Tuka sam roden, do 8 godišna vozdrast tuka sam živeo, od 73. godina sam vo Skopje. И тоа редовно го посетувам еднаш два пати во годината, сега и почесто тука, така да више тоа беше една идеја, плюс за почесто да доаѓаме во овој чист крај, да го промовираме малце и селскиот туризм, све со некои така нови идеи да можеме да ги остварим понатака. Питно е што темелите ги поставивме заедно со Глобалниот еколошки фонд, програма за мали грандови, реализиравме еден проект и со тој проект изградивме летно бачило на ова место близни чешми на 1520 метри надморска висина. Изградивме и зимско бачило во село Локвица, тоа е на пониско ниво. Значи темелите се воспоставени и може на така више да продолжиме со проширување на стадото во понатаму мошниот тек. Па во моментов неколку околу 400 грла се со јагниња, овци, звиски претежно се и овни. Меѓутоа понатака перспективата и нашиот бизнис план е секако многу поголем, негде 2500-3000 овци, али постепено тоа ќе го развиваме. Со програмата што реализиравме со Глобалниот еколошки фонд, програма за мали грандови, беше предвиден и патот, шумски пат, од селото Горно Крушје до местноста близни Чешмика, што сне сега, кај што се наоѓа ова бачило, во должина од 3 километри. Во минатата година, октомври месец, успеавме да го пробиеме патот. Патот малце е потежок за проаѓање, меѓутоа е пробиен, се доаѓа со теренско возило, а во иднина ќе го подобруваме се повише и повише, така да планираме тука да може да се дојде и со лека кола, да се тампонира, да биде проводен, барем преку летно време, кога се тука сместени овците, да можат луѓето малце да видат како е во природа да се чуваат овци. Патот од Горно Крушје до планините, од каде што преку Солунска глава сме најблиску до Скопската котлина, ни овозможува да откриеме прекрасен поглед кон височините. Падини што изобилуваат со билки, кои преку млекото го даваат најубавото сирење. Близни чешми и многу други места се само доказ дека треба да се следат записите од минатото. Нашите предци знаеле да го откријат најдоброто. Горно Крушје е село растурено на повеќе брегови, обкружено со овоштарници кои иако стари со децени, се уште даваат плодови. Некогашната живост се препознава по повеќето објекти. Карактеристичната архитектура, широките чардаци, камените куќи, училиштето, прекрасната црква. Сето тоа не враќа во некогашниот амбиент. Андреј, вие од овде потекнувате? Да, од ова село. Овциве треба посебен пристав. Па треба да знаеш све и да и разбираш и не ми како луѓево. Барат ли многу? Па многу, многу барат. Пати ги молзите? Два пати, на Сабајле и на вечер. Од оваа страна на Сабајле сонцето им е позади, на вечер кога идат пак им е позади и многу убо. Секакви тревки? Да, вода има, тревки има секакви.
imati čajevi, borovinki imat sve. I postojano ste ovdje s onim? Pa postojano. Ima li nekakva opasnost? Volci imali ovdje? Ima. Pa kaj što ima ovci, imati volci, normalno je. Šuma. Da, da nima me kućina. Pa ti se jagnat? Da, jednoš. Ovi je jednoš, a može ti dva pati, primjer, ali mlijeko toga nema da ima. I od jagnijata si trgate povtorno za da imate za priplot? Da, si trgame. Idejata potikne od moja torta kolega Andre, koji cijelo vrijeme, da rečemo 10-godišnja vozdrast, se zanimava s ovo čarstvo, koja potikne ta ideja. Zajedno s njegovom ta ideja se priključi Aleksandar Kitanov. Zajedno formivne združenije na građani, potom isto to združenije napravi firma Ekosir i počnemo da se bavime s ovaj vid na ovčarstvo. Čuvame ovci, pramenka, stara rasa od 4. vek. Nekako mi dojde taka ljubavo da se podsjetime na starite vremenja. Od druga strana imamo podrška stručna od Andre. Така почна првите почетоци на Екосир и на Сдружението Златно Руно, Целогорно Круше, Македонски Брод. Па Круше као Круше беше порано развиен, имаше народ, стока, сега нема скоро ништо. И така, лете идам ја од тука, зиме сум Кичево. Што мислите со ова сега што се заживува во селово, што се гради и што се прави бачило, мандра? Не ме радува тоа, разбираш, некој човек ќе се вработи така и има некоја идеја. Прем што нема луѓе, али пак е. Да. Колко порано таму се напасувало? Имало ли крупен добитък? Имаше некои 7000 грла овци, некои 500 грла говеда и така. И народ имаше и тоа. Колко празни кути има или колко жители има сега? Сега, да ти кажам, дали има 15 жители, тешко и толку. Тоа е празно све. А старите кути може да се обноват? Така... Може, како не, ја исто и обнових и... Добри се држат и вака и сите, скоро сите. Прекрасни места, прекрасни села, фини луѓе. Тој секогаш прекрасно сум расположен што така ќе имаме денеска нешто ново да откриеме. Еве заедно со групава на луѓе. Така, едноставно прекрасно е да се чувствува човек да открива нешто ново во својата убава држава. И ми се чини дека треба системот, владата да обрне внимание на сите овие прекрасни згради кои веќе се во горен дел во Македонија руини и да даде на прекрасни луѓе кои може би ќе направат, убеден сум дека ќе направат нешто што може да привлече полно луѓе, полно туристи, да има стази обележани, сигурни, да се продават сите оние работи што се наше национално мени, да кажам, и културно, и гастрономско, и било какво. Мислам дека тогаш ќе биде интересно прво за домашниот турист, нас македонците, а после тоа и за други. Богато село, да. Компири, емиши, работе, сливи, јаболка, свето трешни. И вода, колку сакаш вода. А пасишта има, да, во зобиство. Од селото кажува дека на времето се пасило негде 8 до 10 илјади овци, згора на тој крупен добиток, а многу и од нивите тогаш се работеле, бавчи, градини, се жнеело, се косело. Се понесе работи така да има доста пространство за да. Значи, моментално се наоѓаме во село Локвица, Македонски Брод, тука едно од потака низинските, да речам, низинско-планински села во Македонија, едно од запоставените и напуштени села. Значи, целта на проектот тука е заштита нели на домашната автоктона раса праменка, обче полски сој. Ние како нели како консултант или стручен советник на овој проект помагаме во изборот на грлата, значи селекцијата на грлата, уведување на матична евиденција, во соработка со земјоделскиот факултет под катедрата за сточарство, значи заедно тој дел припремаме одгледувачка програма за одгледување на праменката согласно законот за сточарство и формираме една одгледувачка организација. Покрај оваа фарма, нели што бевме ја посетивме горе, располага со околу скоро 700 грла, значи може да се каже дека 90% се чисти овче полки, значи чиста праменка во тој дел. Таму видовме делот кај што се планира нели летно сместување на овците и испаша. Овој дел на Локвичкиот регион, значи ова, мислам, газдите на оваа фарма, нели одгледувачите,
ги купи овие фарми тука со капацитет негде од 5 до 6 илјади грла. Значи, полека ќе се реновираат тие, ќе се припремаат, ќе се изврши стандардизација согласно европските прописи за да одговара, нели, 1,5 квадрати треба да исполнува услови за секоја праменка, значи за секоја грло овца, за овните нешто е поголема површина, за јагнињата е помала. Тука се за зимски пасишта и е планирано да се врши прихранување. Покрај селекција, вашо спомнав, значи се планира да се обезбеди и поквалитетна, значи храна за зимскиот период. Кабасти дел и дел кој е концентриран. Иначе ова фарма, нели, има формирано покрај здруженијето кое ги води проектите, има формирано и своја фирма. Измеѓу време, значи, имат изготвено свој бизнес план кој предвидува негде околу 3,5 до 4 илјади овци да се сместат тука преку, нели, ова одгледувачка програма и се врши континуирана селекција. Производството на кабастиот дел е планирано да се обезбеди во околината на, нели, Македонски брод не располага со некои добри површини за обработка, значи Прилепскиот дел и во брод, во колку се најдат површини за да може да се обработуваат и се произведува, значи, храна. Да напоменам дека фармата покрај, нели, што се грижи за биодиверзитетот, за чувување на автоктона раса, која ова праменка по некоја литература се спомнува дури од четвртиот век навака дека се задржала на просторите на Македонија, посебно во Овчеполијето, пошто го и добила името, Источна Македонија. Да спомнам тука дека, нели, треба размена на генетскиот материјал. Има една фарма исто изградена во село Петралица со околу 600 овци, во Пехчево имаме околу 150 овци чиста праменка. Така да вкупно некаде, грубо речено, има некаде меѓу 2 и 3000 овци, нели, во ова одгледувачко здружение кое веќе е во фаза на регистрација. И јадрото од кај ги набавуваме, фактички селектираме овие праменки, е селото Суво Грло од Штип. Пламенките ги чуваме подолго време. Традиции со 3-4 генерации, 5 може и повише. Не сме презадоволни, задоволни сме со за млеко, за волна, за јагне, за се сме задоволни подолго време. И рачунаме да ги чуваме подолго време. Па негде у просек. Ние рачунаме у сирење, али канта сирење од овца фактички се рачуне тука. Негде рачунаме за канта до 16-18 сирење. Посебна боја имаат ли на главата или не? Обавезно. Тоа е традицијата на овцата. Каристиката мора да е црно околевоч или кафено, или ред, мора да има боја. Ако нема боја, не е овче покрај. Да, околе главата, да. А може и некој. Претежно главата е. Так. Имате ли јагниња сега исто за да може? Имаме. Значи, кај вас кој сака може праменка? Може, у секој момент. Да, од Штип. Лично, наше матично стадо го чуваме со години, генерации, тоа ние дедовци, прадедовци. И мислиме да го чуваме по долго време.